Доброто на цела оваа ситуација сметам дека е тоа што имаме варијанта која сепак е варијанта со поблага клиничка слика, варијанта која поминува, значи, на една полесна форма, но го оптоварува здравствениот систем. Тоа што е веќе најава од страна на матичниве лекари, тоест од амбулантскиве прегледи, таа е реалност. Со оглед на тоа што трансмисијата на вирусот е за 500% поголема во однос на делтата, очекувани се бројките, 8000 ново заразени во период од неколку дена, тоа не е ништо чудно. Може да очекуваме дека тие бројки и понатаму ќе растат. Хоспитализациите се зголемени за 41% во однос на минатата недела, а сепак сме прва недела од бранот во кој што живееме со Омикрон, ни следуваат уште најмалку 6 до 8 недели на интензивен бран. Мислам дека сега е шансата полека да се олабавуваат рестрикциите, меѓутоа во прилог на тоа сепак да имаме контрола, затоа што да, со овој сој немаме толку голем проблем, затоа што овој сој во споредба со минатите не бара толку голема хоспитализација, меѓутоа да, матичните доктори ќе бидат дефинитивно преоптеретени и треба да се размислува можеби дали здравствените домови да имаат основни триажни центри, како што да кажеме инфективна болница не би требала да прегледува огромна бројка на пациенти со лесни клинички симптоми.